Комбинација на музика, танц и драма, стара 700 години. Но театарот како уметничка форма стои исправена пред модерното време и им пркоси на брзите промени. Оваа театарска уметност и ден денес се изведува непрекинато и остава без див со својата елеганција, бои и движења. За прв пат традиционалната уметност на но театарот Ямамото со 21 учесник беше изведена во Македонскиот народен театар. 受講生の人にもお話ししましたが、 Јапонија живее во високо развиено технолошко време, но во оваа аналогна уметност ние не користиме никакви помагала, туку само со моќта на човекот и човековото тело произведуваме уметност која со векови се пренесува од колено на колено. И покрај тоа што но театарот првенствено ги третира традиционалните теми, понекогаш во неговата изворна форма знае да допре и современи теми. Со техниките кои првенствено ги развиле јапонските самураи, одблиску имаа можност да се запознаат дваесетина студенти од Драмскиот факултет. Ова за нас е едно ново искуство, досега вакво нешто не сум видел. Имавме, за среќа, бев веќе запознат малку теориски. Имам еден предмет, историја на светска драма и театар, и баш претходниот семестар го изучувавме малку на театарот, еден час. Па малку теориски бев запознат, но сега практично кога видов како изгледа тоа, навистина многу поразлично од она што ние го учиме и нашите методи. Самото движење на актерите кои што се, гласовите кои што ги испуштаат, навистина фасцинантно за мене. Мислам, не секојдневно кај нас во нашите театри. Основоположници на но се актерите и писатели Кан Ами и неговиот син Зе Ами од 15-тиот век. По крајот на феудализмот, кон средината на 19-тиот век, но театарот ја губи државната поддршка, но останува поддржуван од водечките бизнисмени. На тој начин, традицијата на но успева да обстои до ден денес.